Почнаа универзитетските спортски лиги во организација на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, на кои учествуваат студентите. Сите студенти ќе учествуваат во повеќе спортови, и тоа лига во баскет, лига во одбојка, лига во пинг-понг и лига во ракомет. Традиционално, шеста година по ред, Универзитетот Гоце Делчев, по повод патронатот на самиот универзитет, организираме студентски лиги во кошарка, одбојка, ракомет и пинг-понг. Значи, ова е веќе шеста година каде што студентите зедаат масовно учество на овие студентски лиги. Денеска започнуваат натпреварите во баскет, каде што имаме околу 20 екипи во машка и во женска конкуренција. Во среда се натпреварите во пинг-понг, машка и женска конкуренција, додека пак четврток и петок се натпреварите во одбојка, во машка и женска конкуренција. Натпреварите секако ќе завршуваат самиот ден, додека пак наградите на студентите, односно финалната манифестација во доделувањето на самите награди ќе биде во недела, односно поточно каде што ќе биде и изведена самата финална манифестација на велосипедската трка, која што ќе започне во 11 часот, тогаш ќе биде и доделувањето на наградите на најдобрите три пласирани екипи во сите спортски дисциплини. Победниците од универзитетските спортски лиги ќе земаат учество и на меѓународни спортски лиги во Белгија. Универзитетот Гоце Делчев учествуваме на студентски универзитетски натпревари. Минатата година зедовме учество во Софија, во Лозанец, во Бугарија и секако во Истанбул, во Турција. Додека пак оваа година ќе учествуваме на универзитетска натпревари во Белгија, во Брисел, односно ќе ги водиме на студентите во мал фудбал и во одбојка жени. Така да, првите три пласирани екипи, правиме една селекција од најдобро пласираните екипи, каде што направиме селекција на универзитетот и ги учествуваме на овие универзитетски лиги. Универзитетските спортски лиги ќе траат до сабота, а веќе во недела на велосипедската трка ќе се доделат и награди и признанија на најдобрите.